СДСМ Штип денес одржа пресконференција на која јавно праша зошто општината го повлече правниот застапник за одштета во предмет против бившиот градоначалник. Дали е точно дека на рочиштето по обвинителен акт против поранешниот градоначалник Илчо Захариев, повеќегодишен процес за оштета на општината, правниот застапник на општината се повлекол од гонењето? На основ на тоа, јавното обвинителство го повлекува обвинението. За да се случи ова, градоначалникот најпрвин го менува правниот застапник на општината и поставува нов, пошто се изрекува и оваа мерка. Како и по чија нарачка се притисоците врз директорите, мобикот врз вработените и заканите и уцените, за кои што и понатаму ќе ја известуваме јавноста? Одговорност мора и ќе има. На овие прашања, штипскиот градоначалник Иван Јорданов во одговорот беше краток. Станува збор за разграничени власти, локалната нема додирни точки со судската власт. Тоа кое што тие го укажуваат во самото соопштение, дека лицето кое што ја застапувало општина Штип било пратено од моја лична страна, нормално станува збор за вработен правник во општина Штип, кој што ја застапува општина Штип при судски постапки, не сме ангажирале дополнително адвокатски услуги, станува збор за една редовна процедура која што се практикувала во минатото, се практикува и денес. Доколку има нешто спорно, судот ќе донел поинаква одлука. Така да ја немам што да додадам и не сакам да ги коментирам судските одлуки.